Со полагање цвеки и пригодна реч за Брегалничката битка, денес Општина Штипје изрази својата почит за жртвите од оваа значајна битка од Втората Балканска војна, каде од српска страна се бројат 16.200 жртви. Битката финиширала во јули 1913-та со ненадеен напад од страна на 8-та бугарска дивизија, која преку река Брегалница нападнала српската Дринска дивизија. На место на костурницата на загинатите во оваа битка во местноста Каленица кај Штип, поставено е спомен обележје кое денес беше посетено од делегација од Општина Штип, амбасадорката на Србија во Македонија и представници од српски здруженија во државата. Спомен плочата е за сите загинати борци во Брегалничката битка. Знаете дека навистина се водела голема крва битка на овие наши простори, а Штип е центарот на епицентарот практично на сите оние војни дејства. Морам да истакнам дека настраделе доста жители на селото Шардаклија, кое било до тема срушено во тој период. Најискренија се захвалјам господину Илчи Захаријеву, градоначелнику Штипа, кој нам е помогао свесрдно да... Најискрено се заблагодарувам на градоначалникот Захаријев, кој ни помогна да го направиме ова место символ на пријателството помеѓу српскиот и македонскиот народ. За српскиот народ ова е голем ден на сеќавање на жртвите, но и ден за подсетување. Војните никогаш да не се повторат. После 75 години со помош на Штипската локална самоуправа повторно е поставено спомен обележе на жртвите од Брегалничката битка, што за српскиот народ е голема чест, вели председателот на Сдруженијето за заштита на српските споменици во Македонија. Преко 16.200 војника е настрадало и ми смо тим људима на еден цивилизацијски начин се одужили. Над 16.200 војници настрадаа во Брегалничката битка. Ние, на овие луѓе, им се одолжуваме со поставување и посета на ова спомен обележје. Нека им е лесна земјата. Битки су се десиле, ратови су се завршили. Данас биемо неке други битки. Битките и војните завршија. Денес водиме битки за пријателство, во тоа име се заблагодарувам на Штипскиот градоначалник и на Сдруженијето кое ги негува традициите на ослободителните српски војни и на Сдруженијата и културно-уметничките друштва од Штип и Куманово кои го одбележуваат овој ден. Да се бориме за подобар живот и иднина на генерациите кои доаѓаат после нас. Брегалничката битка е символ и на македонската трагедија. На бугарска страна на 4-та армија биле единиците на македонското ополчение, во кое храбро се бореле македонци, а на спротивната страна во српската војска во Дунавската дивизија од првиот повик се борел и помалиот Осоговски одред, составен од мобилизираното македонско население. Учествувајќи во првите редови на завојуваните страни, македонците меѓусебно се биеле и убивале во полза на бугарските и на српските команди на позициите на Осоговските планини.